Особено во студиово утринава е адвокатот Љупчо Кузмановски, кој што е представник на онаа правна иницијатива која што се води во случајот Евростандард банка на страна на оштетените. Добро утро, господин Кузмановски. Добро утро. Ние ви имаме повремено, после неколку месеци и така натаму, секој се обидуваме да бидеме во тек што се случува. Од фалирањето, од банкротот на Евростандард банка поминати се повеќе од година дена. Колку што јас следам, нема никаква, да кажам, правна иницијатива што понатаму. Добро, има стечаен управник, меѓутоа обвинителството отвори истрага и се уште нема никакви информации до каде е дојдено во таа истрага. Има нешто ново што не знаеме, бидејќи завршија летните фери, судски и така натаму. Што сега се случува со случајот Евростандард банка од правен аспект? Добро, стечајната постапка тече според законот за стечај, значи стечајниот управник и останатите органи, одбор на доверители, стечајниот судија ја водат стечајната постапка. Меѓутоа, нешто спектакуларно, да речем, не се случува, особено овој дел што го споменавте, во делот на кривичниот прогон, бидејќи, иако тамо немаме, од обвинителството немаме конкретни информации, но од она што може да се осознае од јавноста и од некои приватни релации, се уште нема постапки во тој дел. Има некакви рокови, очекувате нешто, најавено е нешто? Обвинителството требаше да веќе да се произнесе околу истрагата што ја водеше, меѓутоа таму е направена промена на обвинителите. Мислам дека обвинителот што водеше предметот е сега во вишото јавно обвинителство, дојден е нов обвинител и пролонгиран е рокот за уште 6 месеци, значи некаде до крајот на година би требало да има некаков конкретен резултат во делот на кривичниот прогон. Но во овој другиот дел за граѓански извојувавте една значајна победа со одлуката на Уставниот суд дека фондот за обезбедување средства за банките не е првиот кој ќе се наплаќа од стечајот. Сега, каква е судбината на таа правна процедура понатаму? Па еве, уште еднаш за депонентите, за оштетените физички и правни лица, да повторам дека таа одлука на Уставниот суд ќе мора да се спроведе од страна на Основниот суд што ја води стечајната постапка, што значи дека фондот дефинитивно го губи приоритетот при наплатата на поборувањето од стечајната маса. Значи, од тој дел напоменувам за да евентуално некои од оштетените што не се запознаени со тоа да бидат мирни, значи фондот дефинитивно нема да биде со приоритет на наплата од стечајната маса. Фондот е местото каде што сите банки алоцираат одредени средства за токму во вакви случаи да може да се обештетат доколку доаѓа до фалирање на некоја пропаст на некој од банките. Вие на Уставниот суд добивте одлука дека тоа не може повеќе биде така и дека всушност треба и фондот да влезе во редицата на оние кои што чекаат, а пред се оштетените да бидат исплатени, па тоа потоа. Тогаш владата прилично нервозно изреагира. Министерството за финансии пред носењето на одлуката предупредуваше дека тоа може да има буџетски импликации, па потоа откако се донесе одлуката, ако не се лажам, владата повторно го задолжи Министерството за финансии да во рок од некакви, не знам колку, 2-3 недели да излезе со став. Има ли нешто во таа смисла, бидејќи се ова се случува пред лето? Владата веднаш реагираше по одлуката на Уставниот суд, значи на владина седница беше задолжено Министерството за финансии да изготви законско решение со кое ќе пополни правната празнина што настана со одлуката на Уставниот суд за укинување на членот 163 став 3 од Законот за банки. Меѓутоа, не знам од кои причини, значи од тогаш помина неколку месеци, не 15 дена, туку неколку месеци, нема никаков предлог од Министерството за финансии, ниту некакво решение од владата, така што останува постапка да се води преку судска. Да ме прашам правно, доколку владата донесе од Министерството за финансии предлог на закон, со кој што сега наново ќе се уреди, па може би ќе се врати некаква функција на фондот за обезбедување и така натаму, дали тоа го тангира овој случај? Дали може да ве стават повторно во подредена ситуација во смисла на плаќањето на обештетувањата? Или тоа ќе важи за случаи кои потоа следат? Тоа ми е прашањето како лаик, ве прашувам и за јавноста е важно да знаат.
Значи тоа може да важи само за случаи кои понатамо Така. ќе следат. Сега тука има можности кај законите во преодни и завршни одредби да се одреди одредена временска рамка за важење на законите, но во секој случај мислам дека владата или собранието не може да донесе понеповолно решение, бидејќи со тоа повторно ќе се таквото решение Ќе го дерогира ќе се практично, судри со да, уставот. Затоа што може да донесе само решение кое наназад ќе важи, но ќе биде поповолно за граѓаните, во овој случај за оштетените. Добро, во принцип владата не е замешана, бидејќи ова, да кажем, спор во сферата на приватните компании, значи приватни банки, приватни штедачи. Зошто би играла врадата под наводници, да кажем, за нечи интерес? Па конечно може би е најголем интерес, таму се оштетени штедачи стотици. Може би е најголем интерес да игра во корист на штедачите, а не на банките. Или сепак е банкарското лоби доволно силно за да излобира повеќе од вас во владата? Видете, ова што кажавте, очекувано дека би требало така влада да се Јас поставам наивни прашања. Значи, владата е избрана од граѓаните на избори и би требало приоритет да биде заштита на правата на граѓаните. Овде се работи за илјадници физички. Јас реков стотици, ама во суштина се илјадници. Да, околу заедно се околу 3000. Да, така имате семејства. право, добро што ме коригиравте. Значи, тука би требало владата да настапи во нивен интерес, но велам се уште нема решение во однос на законската регулатива од владата, некаков предлог, со оглед дека доаѓаат локалните избори во наредниот период и не верувам дека ќе има некаков Сигурно, предлог. да. Па и собранието не работи, И собранието не работи. Па дури и да го предложат, кој знае кога би се усвоил, може би за 2-3 години. Очекувам дека постапкава ќе продолжи во судот преку спроведување на понатамо на стечената постапка. Какви ви се вашите односи со стечениот судија и воопшто со стечената постапка? Имате некакви тековни консултации, разговори, како тече таа постапка? Па морам да нагласам дека досега имаме коректни односи, значи Оти обично кога ќе се каже стечај во Македонија, тоа значи 10 години стечениот судија и така натаму, затоа ме интересира. Видете, значи тоа е друго прашање, но нашите релации, односи и со стечајниот управник и со стечајниот судија се коректни. Добиваме информација оноко колку што тие можат да ги дадат на доверителите, не одбиваат комуникација и соработка, што е многу важно во цела ситуација. Но тоа е едната работа, другата работа е спроведување на законите во делот на водење на стечајната постапка. Тука мислам дека имаме мал проблем, односно не е мал, веќе станува поголем, бидејќи оваа одлука на Уставниот суд треба да се спроведе во стечајната постапка и сега тука се разликува. Таа е веќе обврзувачка. Таа е обврзувачка, треба да се спроведе и тука се разликуваме во нашите ставови со предсе со стечајниот судија, односно со судот што ја спроведува, што треба да ја обезбеди законитост на постапката. Видите, ние неколку пати истакнуваме дека со одлуката на Уставниот суд се доведува во прашање статусот на фондот како доверител во стечајната постапка. И нашето размислување и нашето толкување на таа одлука е дека фондот не може да биде понатаму доверител и дека тоа треба да се имплементира по службена должност од страна на судот во стечајната постапка, во смисла на тоа дека треба да се запратат извршување сите поединечни акти донесени врз основа на членот што е укинат со одлуката на Уставниот суд. Судот тука има поинакво толкување и смета дека не треба генерално да се спроведе таа одлука, туку етапно во фази при носење на конкретни мерки или одлуки или план, значи Како акти тоа што е понатаму. етапно би се спроведува? Па е- Што е разликата суштински етапно или веднаш? Суштински е што тие одлуки етапно, на пример одлука за распределба на средства, план за распределба на средства или не знам други некои акти што ги носи во текот на стечајната постапка, ги носи одборот на доверители. А одборот на доверители не е орган кој што може да спроведе одлука на Уставен суд. За тоа е надлежен исклучиво судот, затоа што тој ја гарантира законитоста на постапката. Така.
И во таква ситуација ние сметаме дека не може одборот на доверители при носење на конкретни одлуки да ја толкува одлуката на Уставниот суд и од случај до случај да вели сега ќе постапиме вака или така. Таа законска рамка, значи, мора да му ја даде судот на одборот на доверители, да му каже дека спроведувањето на одлуката на Уставниот суд е на не преюдицирам ништо, но еве затоа ќе употребам на овој начин. Вака, на пример, се запира тоа од извршување и вие понатаму не може да го применувате. Или се носи ново решение со кое се утврдува поинаква состојба во редоследот на наплата и вие тоа треба да го применувате на таков начин при носење на... Тоа судот не го толкува така. Тоа судот не го толкува, не носи таква одлука или такво решение за запирање на тие поединечни акти. И тука се создава една ситуација на правен релативизам или ситуација на правна несигурност кај доверителите и неизвестност, дури и за фондот за осигурување на депозити. Бидејќи ако го прашате фондот, тој ќе ви каже дека тој се уште има приоритет. Ако ги прашате оштетените, ќе ви кажат дека фондот не е доверител. Значи, за да се реши таа дилема, судот, нема кој друг, мора судот со собствено решение да ја пресече. Господин Кузмановски, за крај да ве прашам, што очекувате, што ќе се случува сега во, да кажем, месециве што доаѓаат? Очекувате некаква побрза реакција, побрзо одвивање или се плашите можеби дека ова ќе потоне во бирократските, да кажем, коридори и канали на нашето судство и така натаму, и дека ќе се развлече приказната до неделбет? Значи има во моментов сега како што е поставена работа во делот на правната битка, има две можности. Едната е група на доверители имаат поднесено барање за разрешување на фондот од председател и член на одбор на доверители и од запирање на актите поединечни донесени врз основа на овој член што е укинат од законот за банки. Тоа барање одбиено од страна на судот, првостепениот. За ова второто за запирање воопшто не е ни одлучено и сега е пуштена жалба против. Одите на апелација? Вложена е жалба, одиме на апелација. Што се роковите таму за таа жалба? Па од прилика месец до два би требало да има резултат. Доколку во суштина на таа жалба е всушност спроведување на одлуката на Уставниот суд. Доколку апелациониот суд наложи Основниот суд да спроведе одлуката на Уставниот суд и да обезбеди законска рамка во која понатаму ќе тече стечената постапка, тоа сметам дека таа ќе оди побрзо. Меѓутоа, доколку тоа не се случи, тоа што ќе продуцира нови постапки, меѓу другото и постапки меѓу самите доверители, спорови меѓу самите доверители, како што спомнав, сите се незадоволни во една ваква ситуација, ќе се случи една неизвестност во делот на редоследот по кој ќе се намируваат поборувањата, може да дојде до сериозни меѓусебни тужби за побивање на правни действија, така да тоа е втората варијанта која може да ја одолговлече во... Вие очекувате дека апелација може и мериторно да одлучи по тоа, да донесе одлука или ќе го врати на разгледување случајот на Основен суд? Па ние бараме и мериторно, меѓутоа тоа треба една сериозна анализа и проценка да направи апелација. Ако одлучи мериторно, тогаш во наша корист, тогаш значително се олеснува целата работа, но да не преюдицирам, ми изгледа поизвестно дека ќе го врати на повторно разгледување. Ќе се гледаме ние идната година, гледам јас. За честито, веројатно, по повод овие правни бравури. Љупчо Кузмановски, адвокат, представник на оштетените во случајот Евростандard банка. Благодарам за ова разјаснување околу тоа докаде сме и што се прави во целиот овој, би рекол, скандал, бидејќи кога пропаѓаат банки не може да не биде скандал. Благодарам на гостувањето.